Значи, начинот на избор, искоментирав и вчера, не е целосен, не дава јасна слика за каков кандидат се работи и, да ви кажам, искрено, мене ме чуди како обвинителите гласале. Врз основа на што? Значи, тој не понудил план за работа, тие не ги взимаат во предвид оценките, минат труд, ништо не се взима во предвид. Препознавате ли политичка и партиска агитација? Значи, јас кажав, во отсутство на систем останува да се сомневаме. Влијанието најтешко се докажува, а најмногу постои. Сите сме свесни дека постои, меѓутоа не се докажува, најтешко се докажува. Да бидете во друштво на обвинител судија, да имате обвинител во друштво со високи партиски функционери, може ли во вакви околности непристрастноста да биде на прво место? Во нашиве случаи, значи, и да не ги гледаме сликите, гледаме дека постои пристрасност, а па уште кога ги видиме сликите, уште повеќе се нарушува довербата кај граѓаните, да бидеме реални. Дали дружбите се само онака како дружби или имаат своја позадина, или се отвараат повеќе дилеми. Апсолутно остава лош впечаток кај граѓаните.